според мене, како изчитување на метнувањето времено, спирањење, ето чура. Е тортура. Само за момент. Затоа што жената не е кокошка. Ама тоа според моје мислење. Може би има и други мислења. Животните не бираат. Основната глорификација, кога станува збор за глорификација на мајчинството, многу често се прави со персонификација на животните. Па сите зборуваат колку животните ги сакаат своите мали, колку се нежни со нив, како се жртвуваат мајките за нив, како ги галат, како ги спасуваат и слично. Меѓутоа, животните немаат емоции. И тогаш кога зборуваме за животните, многу често пак забораваме дека многу животни ги јадат своите мали. Така, луѓето не ги јадат, барем не често. Животните ги даваат своите мали на другото потомство со цел да го одржат во живот. Животните ги убиваат младунчињата за да можат да ја задржат линијата на здраво потомство или пак да се спасат од натрапниците, т.е. од оние младенчиња кои што не се дел од нивното стадо. Луѓето се многу специфични живинчиња. Луѓето имаат секс и тогаш кога не сакаат да имаат потомство. Дури и вакви како мене на 61 година, ве уверувам, не се плашете, имаат секс. Сопругот ми рече само со сопругот да кажам, така што морам тоа да кажам. Значи, она која што треба да се има на ум секогаш е дека ние како луѓе, како посебни живинчиња, бираме. Можеме секогаш да избереме дали сакаме да имаме потомство или не сакаме. Колку сакаме, кога сакаме, од кого сакаме да го имаме тоа потомство. И тоа е она есенцијалното кое што е дел и од целокупниот концепт на човековите права, кој што се базира на тоа дека луѓето можат да бираат. Луѓето можат да бираат со кого ќе бидат, кога ќе бидат, колку ќе бидат, зошто ќе бидат. Без постоењето на изборот, всушност не постои ни слободата во концептот за човековите права и слободи. Значи, слободата без избор не постои. И кога зборуваме за изборот, всушност ние не можеме да кажеме дека овој избор е добар или овој е лош. Еве, лево ако тргнете, ќе отидите во Чучер, десно ако тргнете, ќе отидите во Сандево, право, ако тргнете во Свети Никита, дефинитивно манастирот ќе стигнете, ниеден од тие правци кои што ќе ги изберите не е погрешен, зависи каде сте сакале да отидите. Ако сте сакале да отидите на кај Чучер, тоа што сте тргнале лево е вашиот правилен избор. Ако сте сакале да отидите во Сандево, тоа што сте тргнале десно е вашиот личен правилен избор. А ако сте сакале да отидите во манастирот Свети Никита, си одите право и тоа е вашиот правилен избор. Забременувањето, за жал, не е секогаш избор. Според некои статистики, викаат дека 51% од оние жени кои што забремениле, ненамерно забремениле. Значи, немале намера да забременат, немале секс со цел да забременат, не сакале да забременат, туку едноставно, ете, така се случило. При што 43% од тие кои што ненамерно забремениле, всушност земале контрацептивни пилули. Значи, може да се случи и такво нешто. А 22% од тие кои што ненамерно забремениле, употребувале
кондом, односно некој вид на презерватив. Значи, може да се случи бременоста и тогаш кога не ја сакаме. Многу интересни има едни податоци кои што ги направиле некои статистичари во Соединетите Американски држави, може би важат и за кај нас. Вика, жената има 1 наспроти 280.000 шанси да биде удрена од гром. Прилично утешно е, нели? Вика, 1 наспроти 5 милиони шанси да биде удрена од метеор. Тоа уште подобро е. Ова, да ви кажам, многу тажно е. 1 наспроти 13 983.000 шанси да добие на лото со единична уплата, дефинитивно се разочарав кога го видов ова. Меѓутоа, има 1 наспроти 3 шанси да забремени пред да наполни 20 години. Тоа во Соединетите Американски држави, кај нас најверојатно не е така, ние сме многу образовани, сексуално свесни и слично, така што ги немаме овие шанси. Абордусот е избор тогаш кога бременоста не била избор. Значи, дефинитивно абортусот не е контрацепција, не е средство на заштита. Меѓутоа, може да се случи жената да забремени тогаш кога не сака, тогаш кога не ѝ одговара, тогаш кога не била со оној правиот човек со кој што сакала да забремени, во време во кое што не сакала да забремени. И тогаш и стои и треба да и стои на располагање абортусот. Секоја бременост, според она што представуваат здравствени истражувања, тука го имаме министерот за здравство, е жртва која може да ја поднесе само жената, не може мажот. Јас се согласувам со она која ќе речат, нали, која ќе те удрат, па викаат, леле, мене повеќе ме боли што сум те удрил отколку тебе, и мажот вика, абе, мене ми е потешко што си бремена отколку што ти е тебе и слично. Меѓутоа, бременоста е во суштина нешто кое што се одразува на телото на жената, на здравјето на жената, на она што представува живење на жената и тоа не само во моментот на бременоста, туку и многу, многу после тоа. Викаат, абортусот бил опасен. Што мислите вие, опасен? Да? Абортусот не предизвикува неплодност. Ова е една од лагите, ова е еден од митовите кои што се шират наоколу, дека доколку некој абортира, а посебно доколку абортира пред првото раѓање, дека се големи шансите тој некој да остане неплоден. Абортусот нема ментални импликации. Всушност ова е лага. Има ментални импликации. Заради тоа што ќе ти се качат на глава 3 тетки, 5 баби и 2-3 комшики, кои што ќе те убедуваат дека тоа што си го направил не е добро или дека не треба да го направиш. Меѓутоа, сите оние тврдења дека се воспоставува инстант некоја емоционална комуникација со фетусот, тоа е со тие 5, 10, 15, 200, 300, 1000 клетки кои што се развиваат со тебе, па некоја телепатска врска и слично, тоа е лага. Абортусот е како вадење зап. И ова е лага. Болесно е. Јас имам направено 2 абортуса, на двата имам отидено со точак. И се имам вратено од абортус со точак. За зап да ви кажам, мораа да ме носат таму и да ме држат и друштво да ми прават. Значи, она кое што, да речиме, е многу важно да се има на ум, посебно која зборуваме за оваа леснотија со која што едно време можеше да се изврши абортус во Македонија, е разликата која што постои од она што го слушнавме со Романија. Моите 2 абортуса јас ги имам направено во 80-тите години
и никој не ми стоеше на глава со убедување дека не треба да абортирам. Никој не ме тераше на никакви посебни комисии, испитување и слично, не ми држеа предавања, не ми викаа психијатри, психолози, не го викнаа мојот партнер да разговараат со него, за да може тој да ме убеди, ниту пак моето семејство. Едноставно, поразговараа со мене, ме прашаа зошто сакам, им објаснив, ми закажа термин по два дена, се направи абортусот со делумна анестезија и можев да си се вратам дома со точак. Ризиците од некакви компликации при абортусет се 0,7% според најновите медицински истражувања. Викаат, раѓањето не е опасно. Раѓањето е многу опасна работа. При раѓање многу почесто се умира отколку при абортус. Значи, процентот на смртност, и тоа не е поврзано со несоодветна лекарска нега или со несоодветна здравствена состојба на жената и слично, туку е едноставно поврзано со тоа дека самата бременост е проблем. Значи, бременоста е невообичаена состојба на телото на жената. За време на бременоста имаш туѓо тело. Ја не сакам да ги убедам тука младите да немаат деца и слично, ама да ви кажам, јас цело време моите две кирки во мене кога беа ги чувствував како елиен. И си викав, леле мајко, кога ќе излезат? Емоционалната врска се создава после тоа. Меѓутоа, не е само проблемот што е фетусот туѓо тело кое што го чувствуваш како такво, туку тоа е тело кое што те атакува. Значи, бременоста е постојана борба меѓу бебето и мајката. Бебето ги црпи моите витамини, го црпи моето железо. И плюс тоа, на сето тоа уште и лаче некои хормони со кои што и покрај сите страшни работи што ми ги прави, ме тера да не го побацувам, туку да го држам во мене. Мислам, тоа е многу, ви викам елиен. Раѓањето може да биде тригер за автоимуна болест, дури во многу голем процент, викаат во 20-30% од случаите на автоимуна болест, кај жените, тоа било резултат на бременоста. Законот за абортус е закон кој што произлегол токму од потребата да се заштити правото на избор на жената. Значи, законот требало да овозможи жената да може да решава за своето тело, да се ослободи од несаканата бременост и да избере најсигурен начин како тоа да го направи, се разбира самата или во консултации со својот партнер. Меѓутоа, акцентот е на самата. Бидејќи консултации со партнерот се прават тогаш кога имаш партнер со кој што разговараш за се, кога имаш партнер со кој што заедно се договараш, кога имаш партнер со кој што си се договорил дали да имаш во моментот деца или да немаш деца, а многу често е многу обратно. Кога законот вели, како што вели нашиот закон, дека тој кој што разговара со жената која што сака да абортира, треба да ѝ укаже на предностите на бременоста, ова го пишува во нашиот закон, и да ги објасни ризиците на абортусот. Значи, предностите на бременоста и ризиците на абортусот. И кога законот вели дека треба на жената да ѝ се укаже на штетноста на абортусот. Тој закон всушност представува закон со кој што се врши
социјален притисок жената да ја продолжи бременоста. Она која што го бараме е жената да биде информирана, да биде информирана за можностите и временските ограничувања кои што ќе ги има кога ќе забремени, за паричните оптеретувања кои што ќе ги има кога ќе го роди детето, за кариерните проблеми кои што ќе ги има после порождајот, за сите најразлични можности кои што ќе бидат ускратени заради тоа што ќе биде со дете, за сите аспекти на бременоста, исто како што е информирана за сите аспекти на абортусот. Значи, ни помалку, ни повеќе. Законот за абортусот, кој заплашува, наместо да ја штити слободата и слободниот избор на жената, е закон со кој што се легализира тортурата. И затоа, сметам дека бременоста е свесно прифатена жртва на жената. Ако е така, изборот е право на оној кој што ги трпи последиците. А во моментов, на овој степен од развој на науката, последиците ги трпи само жената. Благодарам.